Добре дојдовте во уште една епизода со вашите омилени инфлуенсери. Се наоѓаме на веќе познатото местото на злосторот и се упатуваме кон F-Stop да земеме нова камера. Ако можеби со G7X-от не ни избркаа од дома, со оваа камера дефинитивно ќе ни избркаат од дома и ќе треба да бараме ново живеалиште, бидејќи ова е веќе нашата осма камера во нашиот арсенал. Ајде со мене да го земеме новиот Canon C50 од F-Stop. А мислам дека може да го украдеме и да не се вратиме веќе. Идеме во акција, пинг панк, плячкаме, плячкаме, C50-ката, каде е C50-ката? Дечки, ситуацијата ескалираше, камерата ја земавме, сега мора брзо да бегаме од ГТЦ, да не не откријат, да не приметат дека сме украле. Среќа вработените на F-Stop не беа таму овој пат, одлучија да заштедиме на некој денар. Се надам дека ова видео нема да стигне до овластените од F-Stop и дека ќе помине вака, се мора да бегаме од ГТЦ побрзо, побрзо. Фала, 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 не треба, не треба, не треба. Благодарам, благодарам. И дечки, моментално тука е Canon C50 и официјално ќе го правиме првиот тест денеска на градскиот стадион во Скопје. Уживајте. А и без капаче било. Упс! Да не му влага прашинка внатре, нема смисла. И дечки, ова е новиот Canon C50. Моментално почнуваме со снимање, а во текот на овие денови ќе објавиме in-depth цело видео за ревју и оцена како оваа камера ќе се спореди со нашите C80 и R5C што моментално се наоѓаат во нашиот куфер. Трио фантастико, C80, C50 и R5C. Може да гарантирам уште еднаш дека Canon направиле уште една прекрасна камера која дефинитивно ќе биде во нашиот арсенал, со тоа што нашето R5C делумно ќе го пензионираме и оваа камера ќе го замени истото. Како што знаете, камерата не само што е синема камера и не само што снима, има и фотомод, за тие што нормално сакаат да сликаат. Фала што го изгледавте овој мини влог, нормално со нас, мини инфлуенсерчиња. Фала им на F-Stop што пред време ја добивме оваа камера за да направиме ревју. Топло ви ги препорачувам, кај нив може да најдете све од видео и фотоопрема, а ние се гледаме во некое следно видео. До тогаш, бидете ми поздравени.